Анита, се уште немам одговор од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, иако побаравме некој од представниците, од представник на оваа партија или од кандидатите за пратеници во оваа изборна единица да биде вечерва наш соговорник, да можеме да ги да поразговараме за програмата која ја нуди Социјалдемократскиот сојуз и како ќе се обидат тие да ја добијат довербата од овој крај, од Малешевијата, но за жал се уште немам одговор. Со мене во студиото, во мобилното студио на Телевизија Нова е политичкиот аналитичар Александар Даштевски, кој патува со нас заедно од Скопје, но најавувам уште еден гостин за вестите во 22 часот, кога ќе поразговараме за тоа како е во Малешевијата, какви се гласачките навики на луѓето тука, се памтат ли инциденти на изборните за време на кампањите, изборните денови, секако за тоа во 22 часот. Со мене, како што кажав, е професорот Александар Даштевски, кој пак сега ќе ги проанализираме програмите на политичките партии. Професоре Даштевски, во претходното наше јавување зборувавме за тоа каква кампања водат партиите, на што се осврнуваат, дали повеќе говорат за политичките опоненти или за програмите. Ајде сега конкретно за програмите. Една програма реално на ВМРО-ДПМН и уште една програма План за живот во Македонија на Социјалдемократскиот сојуз. Која програма нуди која програма има всушност подобри проекти за граѓаните и може ли да се направи споредба еве меѓу овие две програми кои ги нудат партиите? Па е, прво да почнеме од програмата на Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи нели митингот е на Социјалдемократскиот сојуз и нивната програма се вика за живот во Република Македонија. Ја долго време за овие 10 дена се прашував што значи тоа, бидејќи немаат ни они добро објаснување. Нешто објаснување тоа е дека да го вратиме животот во Република Македонија, веројатно е врзан со тие селување за кои ќе продискутирам подоцна, меѓутоа после дознав пред 2-3 дена дека програмата е целосно преземена и плагиат од програмата на Српската десничарска партија Двери, која е всушност радикална партија со десна ориентација, која е конзервативна и христијанска партија, што не одговара на програма на ваква политичка партија како што е СДСМ, левичарска партија, која треба повеќе да се залага за социјалните проблеми на луѓето и поради тоа доведува до конфузија во одредени моменти, па мора да се користат некои негативни работи за да се надополни тоа, бидејќи делот кој што не е ист, значи дека Двери во Србија пропагираат дека никако не смее да се влегува во ЕУ, да не се влегува во НАТО, да се откажат од сите тие вредности и да се осврнат на темелите на своето општество, па поради тоа и пропагираат развој на домашните фирми, што го пропагира и опозицијата, односно СДСМ во Република Македонија, а пропагираат исто така она ефтина електрична енергија. Знаеме дека тоа е резултат на бомбона бизнисот, нели? Сега мора така да го кажеме, бидејќи тоа стана популарен израз во Македонија без навреда, без никакви намери за навреда. И тоа е сега приватна фирма, а владата на Република Македонија претходно направи напори и обезбеди повторно ефтина струја, така што не знам што како ќе се враќа тоа. Меѓутоа интересно е дека тие во кампањата веројатно и вечерва се фокусираат на тие 600.000 луѓе кои се иселиле од Република Македонија, зашто верувам дека и самите знаат дека не е така, дека не може да поверуваат и самите во тој факт дека се 600.000, па сега гледам некои викаат 500.000, па на крај да не испадне како фантомите. Беа 500.000, па на крај испадна 30.000. Тоа е еден процес во Европа кој е моментално процес на миграција, гледаме дека цел среден исток се иселува и оди во Западна Европа. Имате, јас правев некои истражувања, во последните две години во Србија имате 100.000, тоа може на интернет да се најде, 100.000 иселувања поради економски причини, а слушнавме како пратеникот од владеачката партија во Хрватскиот парламент рече дека од влезот на ЕУ до сега, значи, они се земја членка на ЕУ, се иселиле 69.000. Тоа исто да се случува и во Словенија, ти одат во арапските држави, затоа што се таму платите 5.000, а во Словенија се просечните плати 1.000 евра, и се случува дури и во западноевропските земји, доколку некој од Франција да добие понуда во Германија, во одредени работи кои се потребни, да се исели во Германија поради поголема
плата нормално. Така што тоа се нормални процеси што се случуваат во Европа, а тие сакаат да профитираат на тоа, меѓутоа не нудат решение. Главното решение кое го нудат е просечна плата од 30.000 денари, а знаеме дека 30.000 денари сега е 23.000, секако во наредните 4 години со пораст на животниот стандард нема да биде помало од 30.000 денари. Значи тоа е само, како да кажеме, една варка која треба граѓаните да помислат дека е тоа некое добро решение. Од друга страна, Социјалдемократскиот сојуз најчесто на своите митинзи и пред тоа кажува дека Македонија е презадолжена држава, дека има 4 милиарди задолженост, дека не може ни наредната генерација да ги врати. Тогаш како ќе ги обезбедат средствата за овие 30.000 денари просечна плата, кога не објаснуваат во програмата како ќе се обезбедат средства за тоа? Понатаму, што се однесува до негативни некои работи кои ги пропагираат, значи ја не знам кој им кажува, некои работи се гледаме се преземени од Двери, што не држат бидејќи се тие десно ориентирана партија, меѓутоа да кажеме еве често му се случува тоа на Стево Пендаровски да кажува на митинзи дека ќе го смени целото судство и целото јавно обвинителство. Па тоа се луѓе, преку 1000 луѓе се тоа, само суди, јавни обвинители и цела администрација. Потоа понатаму вика дека ќе ги смени сите други кои се во другите институции на системот, тие луѓе се живи луѓе, тие ги слушаат овие програми, дури и да се симпатизери на СДСМ и членови. Од другата страна не вели тоа дека ќе ги смени. Значи, јас и да, зашто сега би, тоа се живи луѓе и гласачи. Утре намерно ќе гласат со нивните семејства против таа политика. Смитате дека би се размислиле со ова за кого ќе заокружат, кога ќе излезат на 11. декември, која бројка ќе заокружат? Јас сметам дека би се размислиле, бидејќи се закануваат на повеќе таргетни групи. И затоа викам дека е негативна кампањата. Од друга страна, дури и оние мали проекти кои треба да донесат некои поени во економијата, затоа што гледаме дека сега прв пат почна. Јас сега се прашувам, гледаме дека е ова плагијат на програмата, меѓутоа се прашувам каде е таа средна класа што ја збореа две години. Веќе на ниеден митинг, веќе сме на пола митинг, не се спомнува средната класа во Република. Се сеќавате колку дури направија еден скетч со овој што требаше да биде златна резерва на економскиот тим кој избега од СДСМ, како што беа овој Јовановски, па Узунов и другите економисти врвни, што избегаа поради тоа што не се слагаа со политиките кои ги водеше СДСМ во изминатиот период од неколку години. И сега се појави овој Тевдовски, му направи скетч каде што 20 до 30 пати во еден спот кажува Данска па Данска, што значи дека таа средна класа е преземена од скандинавските земји. Меѓутоа во овој кампања воопшто не се спомнува средната класа. Значи, не можете вие за толку краток период да се дефокусирате од една кампања што сте ја пропагирале две години и да се фокусирате на некој плагијат што ви го нудат луѓе од Србија кои работеле за партијата, предходно за партијата на Вучич. Чинам дека таа партија најави и тужба против Социјалдемократскиот сојуз. Прво се појави портпаролот на таа партија, најави тужба против Социјалдемократскиот сојуз за преземање на програмата без прашање. Така. Меѓутоа, после се појави некој од председателството и рече дека е добро ако некој ја спроведува нивната програма. Меѓутоа, тој мисли тука и на тоа дека дека тој треба да биде и против ЕУ и против НАТО. А инаку на веб страната, како главно залагање нивно, е антиисламизм. Значи, тие се против исламизмот и главно залагање е да се борат против тоа. За разлика од нив, СДСМ па, на листа има неколку луѓе кои се радикални во тој поглед, како што е Ферид Мухич, за кој се побуди пола партија, се скара прво во самата партија, па се скара со шарените зашто нема доволно гласачи на листата, па потоа се скара со коалиционите партнери, и затоа ја не викам веќе опозиција, туку викам СДСМ, бидејќи од опозицијата не остана ништо, па нели се скара со ромите, па со турците, така што и сега фактички таа партија пропагира антиисламизам. А од друга страна тие го имаат и Ферид Мухич и Мухи, овој како се кажа Мухамед Зикири, и ја презимаат таа програма, што нема никаква логика едно со друго, а од друга страна се обидуваат некои проекти сами да пропагираат и сега излегуваат со спот дека на пример ќе многу биле битни овие гасни станици. Гасните станици значи дека со камиони треба плин да се однесе до градот и да се остави таму, нели, тоа е процес,
што е многу поскап од гасоводот. А знаеме дека гасоводот кој се пропагира во другата програма веќе е скоро до некај неготино оди, што значи од Клечовце до веќе Куманово и Скопје стигнат. Се ова другата линија оди према Неготино, после треба Кавадарци, Прилеп, Битола и да се на кај Западна Македонија, цела Македонија, значи споредбата со гасна станица и гасовод е исто како да се возите на точак или во авион. Затоа што додека вие го носите со камионот, он за неколку минути доаѓа гасот, ако оди по гасовод до вашите домови, односно до вашите индустријски капацитети. Е сега нели да кажеме нешто друго и за другата програма, така, бидејќи правиме компарација. Така, за програмата реално на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, она што е најважно е, нели, се пропагира 70.000 нови работни места, а тоа се објаснува со причината дека во последните 2,5 години се вработени 39.000 луѓе, па логично е за доколку престане нормално политичката криза која вештачки е предизвикана, логично е за во наредните 4 години да се вработат 70.000. Значи за секое решение тие имаат објаснувања и имаат направено програма за цела Република Македонија и затоа е реална и за сите градови поединечно. Во цела Република Македонија се зборува за тоа што ќе се направи пред се во инфраструктурата, во енергетиката и во природните извори на енергија, бидејќи тоа е на републичко ниво, а знаеме колку патишта моментално се во изградба. Затоа збориме дека е реално нешто, бидејќи при крај е патот Демиркапија-Смоквица, Кичево-Охрид, гледаме дека сериозни работи се во текот, некои делници се завршени, понатаму патот Миладиновци-Свети Николе, па нели Штип, Веле Штип, так. И после према Кочани, така што према Куманово, реконструкција Скопје-Куманово на патот, веќе едната страна е завршена. Тоа се се проекти кои не само што се реални, него се скоро завршени, а знаеме дека ќе продолжи пругата кон Бугарија. Таа инфраструктура, таа енергетика и странските инвестиции кои се реалност, кои ги гледаме секој ден и кои ќе треба да бидат еден континуитет на се она што се случуваше, треба да доведат до развој на економијата во Република Македонија која конечно ќе се стабилизира. Значи, вие за да дојдете до развој треба да инвестирате, по инвестирањето доаѓаат само профитот, бенефитот, кога ќе се направат тие фабрики, кога ќе се направи инфраструктурата, кога ќе добиете ефтини енергенци, меѓу кои еве природниот енергенц во Богданци, другиот дел треба да се заокружи, а знаеме дека овој дава струја за 60.000 граѓани, уште 60, значи вие цела Јужна Македонија ќе покриете со електрична енергија на ветер. Така што не се точни тие инсинуации дека не се работи на тоа да се произведува струја во Република Македонија, а знаеме дека веќе неколку хидроцентрали се изградени, а се планира изградба на 40 вкупно. Така што тоа се сериозни разлики во програмите и мислам дека граѓаните на Република Македонија се многу свесни, нивната политичка свес е многу зрела затоа што веќе сме 20-25 години, 6 во политички плурализам и веќе не можат така да паднат на некои провокации кои се користат од другата страна, како што рековме, нели, за бомбите, за овие случаи најтешки во Република Македонија, кои се болни за сите граѓани во Република Македонија. Значи, тоа граѓаните ќе го прочитаат. Во 22 часот ќе се осврнеме и на некои други исто така актуелни теми. Во овие вести во 20 часот се осврнавме на програмите, во 19 часот на кампањата и изминатите 10 дена митингување ќе одговориме и на други прашања. Ви благодарам за сега. Арита, во Берово е навистина ладно, како што каже и ти во најавата. Минусни температури, значи температурите се минус. Навистина е многу ладно, но екипата на телевизија Нова е секаде онаму каде што треба да биде. И ова мобилно студио, овој патувачки автобус ги следи митинзите на најголемите политички партии во Македонија. Вечерва на митингот на Социјалдемократскиот сојуз тука во Берово. Митингот се уште трае. Колегата Михајло Видимлиски ја има атмосферата во 22 часот. Ви ги пренесува пораките од лидерот на СДСМ Зоран Заев. Јас тука се одјавувам и најавувам повторно вклучување во 22 часот. До тогаш поздрав до гледачите.